ќе промовираме наставчена книга според мене на македонски јазик, издание на 3 станови за Богоновите закони. Исто така би сакал да подсетам дека денеска е 62 години од постојањето на Државната библиотека. Ние сите го одбележувавме тој настан, меѓутоа и овој настан некако влегува во таа годишнина, така што го збогатуваме нашиот културен активизам во библиотеката, и покажуваме едно високо ниво на соработка со сите издавачи во Скопје. И сакам овој настан, овој повод да го честитам на издавачите на професор Бршковски и ги поканувам да започнеме со нешто. Добар ден, и јас од името на издавачкиот центар 3, дозволете да ве поздравам, да ви посакам добре дојде во ова досливо, но убаво пладне. Искрена благодарност за библиотеката Браќа Младиновци, за незиниот директор Филип Петровски, кои се наши домаќини денес и кои навистина според нашето искуство до сегашно, негуваат вистинска љубов кон книгата. Денешниот ден 3 му го посветува на Платон и на неговите закони. Ова е навистина голем, огромен, монументален културен настан за нашето литературно преводно творештво, затоа што за прв пат Платон се приопштува на македонски јазик. Три пред неколку години, со законите сега, пред неколку години ја објави Политеја на Платон, или Држава, исто така во превод на Елена Колева од старогрчки, а овој пат, еве, ги објавуваме пред јавноста и законите на Платон. Јас нема да навлегувам во законите, затоа што тука имаме навистина компетентна, вистинска личност, законодавецот, професорот Љубомир Брчковски, кој е денес наш промотор, а после ќе имаме можност да чуеме и професорката Елена Колева, која повеќе од 2 години работеше на овој превод. Повелете и живеете. Имало повод кога се собираме за промоција книга од ваков маштраф, од ваков карактер и од ваков обем и веројатно соодветно влијание, како што се законите на Платон. И сакам прво лично да ги честитам на издавачите и посебно на убавиот македонски превод кој професорката Колева го направила за нас, всушност за вас. Како и да завртите во политикологијата, вие се среќавате со Платон, дали да го конструирате или го деконструирате, вие практично се однесувате кон неговиот опус во политичката филозофија. Всушност Платон и овој труд кој му е всушност последен во низата е практично светата книга